косата. Зависи од денот, различни мисли, ама гледам да сум позитивен и да пробам да гледам така, на добрата страна. За се што ми пружиле, за воспитување, за школување, за буквално се. Бескрајно сум им благодарен дека израснав во тоа што израснав најмногу ради нив. Панчо. Значи, без размислување, човекот што уште на 16 години ме зема во екипа, ме подучи, се уште ме подучува за некои работи и функционираме супер заедно. Така да он ми е број еден ментор и учител во тоа. Ја не знам. Кој рано рани и цел ден уморен, валјда. 7 години поред пуштам музика во лето на Иос островот во Грција, така да Иос ми е островот што го осеќам као втор град, као втор дом. Иако не бев последнава година, ама ми остана така. Буквално се, најмногу се смеам на мемиња и на секојдневни дешавки. Сега за сега не. Мислам, би ја сградил за добри пари, ама во моментов не. Ќе порасне пак. Не знам сега. Па не знам. 1000 евра е окей. Ќе порасне. Како раснав, сфаќам дека имам фобија од висина, висина слеш ветер на високо, некако, не знам што е точно тоа. Ама, на пример, оние тобоганите високи кога се качуваш пред да се пуштиш, малку се осеќам несигурно, да. Не знам, немам појма, не слушам многу трачеви, гледам да се тргнам од тоа, така да, па не ме погодило ништо вака што се сеќавам сега во момент. Сега периодов последниве неколку месеци ми се хит јајца, така да пржени јајца сега периодов. Иначе пица, бургер, има многу, ама еден од луѓето на кои што се огледувам одамна е Дипло, квалитетен продуцент, диџеј, парти мейкер, не знам. Дипло, да. Имало поише, ама мислам дека за мене лично најголемо достигнување беше лани кога настапивме прв пат на Exit. Поздрав до Cake Beats, екипата од Нови Сад која не покани. Тогаш се осеќав онака баш пресреќен и као еден life goal ми се исполни и беше многу добро дека бевме ставени во прайм тајм. Еден сат, беше одлична атмосфера, одлична журка, така да мислам дека тоа е тоа. Па да, ми имаат пратено, па некогаш. Некогаш ја праќам, некогаш они праќаат. Ако е пијачката што ја пијам, да. Ако е текила, не. Ако е текила, не. Пијам, не знам, водка, пијам виски последно време, јегер си пијам. Не со ни едно, не во кафез. Мораш да бираш се. Кој е полошо? Мислам дека крокодил би можел да избегнам, малце полого да издржам. Лавот не можам да му, мислам дека одма ќе ме фати лавот, не знам. Не ми пречи, ми годи, да не е премногу, да изгледа убаво, не преферирам. Морам да бирам едно меѓу двете. Вајда устни, не знам, не знам. Двете се добри ако се добро, двете може да изгледаат добро ако се добро направени. Ајде речеме црнокоси, ама секакви девојки сакам, така да. Жена. Како жена за женење? Нема врска. Годините ништо не мењаат. Да, не се дочекуваат. Легално се што е. Црно.